ВМРО-ДПМН е бара ДДВ-то од 5% за струјата да биде трајно решение, а не само една година како што бара власта. На ваков начин би се спречило следната година струјата да поскапи за 12,4%, што би се случило со сегашната нова покачена цена на струјата. Ова е само еден од поднесените амандмани на опозицијата со кој се обидуваа да спречат актуелниот маневр на власта поскапувањето на струјата да го амортизираат за само една година и тоа колку само да поминат изборите. Бараат и приватните компании да плаќаат намалено ДДВ. Концептот на ликвидност е многу значаен на секоја компанија. И ќе ви повторам, да бевте пазарна партија, ќе разговаравте со компанији, ќе разговаравте со стопански комори. Знаете што ќе ви кажа? Предлогот на ВМРО-ДПМН е брилијантен. Тоа ќе ви го кажа. Но немате слух. Мерката за намалување на данокот е привремена, која иако беше најавена да важи од 1 јули, сепак измените во законот се уште се во собраниска процедура. Од власта сметаа дека не треба да се спори ова одлука. Навистина се во ситуација да тоа го направат на слободниот пазар, имаат можност, имаат механизам. На Комисијата за финансирање и буџет се најде и изградбата на инфраструктурата во земјава. Опозицијата и власта беа едногласни дека без тендерска постапка, со директна спогодба на американско-турскиот конзорциум Бактел и Енка, да се изградат автопатите на коридорот 8 и 10. Од ВМРО Народна партија поднесува 4 амандмани, кои побараа покрај овие автопати да се градат и други патни правци низ земјава.